Почитувани граѓани на Македонија, државата е пред најголемиот предизвик од своето постоење. Криза од досега невидени размери е пред нас. Македонија е пред нов предизвик, здравствен и економски. Да покажеме свесност, совесност и одговорност. Да покажеме дека можеме заеднички да бидеме совесни, доблесни, одговорни и посветени. Македонија тоа го знае и досега покажала дека може. Сега мора да покаже почитување кон себе. Македонија бара брза реакција од секого, а најмногу од најодговорните. Потребни се итни економски мерки за спас на економијата, итни здравствени и санитарни мерки за заштита на здравјето на граѓаните, како и почитување на светските здравствени мерки и препораки. Македонија има потреба од одговорно и совесно однесување од сите нас, од сите нас граѓаните на Македонија, затоа што секој живот вреди. Заштитувајќи го своето здравје, го штитите и здравјето на саканите, на семејството, но и на оние до вас. Јас знам дека Македонија може и мора да победи. Следете ги препораките, заштитете се, затоа што секој живот вреди. Почитувани граѓани, од медицината научив дека најважно за здравјето на човекот е дисциплината, а од животот, дека животот е време. Меѓутоа, животот не е само тоа што го живееме, туку како го живееме и што ќе запаметиме. Во ова време на големи предизвици, во време на соочување со пандемија на заразна болест, сите помагаме на општеството со личен пример, со личното однесување и постапување. Мојот апел е да се однесуваме одговорно, свесно и совесно, да ги следиме препораките на стручните авторитети и да запаметиме дека секој е господар на својот живот и сопственото здравје. Докторите се за да помагаат за здравјето на сите нас, на нашите најблиски и на сите граѓани. Меѓутоа, сега е моментот кога сите ние треба со своето однесување и личен пример да помогнеме исто така на докторите. Сето ова ќе помине. Нема потреба од страв, меѓутоа има потреба од одговорност, затоа што секој живот вреди. Ви благодарам.